обединува со сите наши различности. Почитувани гости, ви благодариме што присуствувате вечера на овој комунитарен концерт, кој ние го нарековме музика на светот. Вечерва јас, Елена Тајанова како вокал, и маестро Дејан Георгиевски Дзене на пијано. Светската музика. Особено ни е чест и задоволство што сме дел од Хуманост на Делчев оваа вечер и што еве токму преку овој хуманитарен концерт ние ќе им помогнеме на лицата со специјални потреби од општина Делчев. Сакала да упатам една голема благодарност до целиот тим на општина Делчево. Начело со човекот кој што го возможи и го поддржа овој комунитарен концерт, а тоа е градоначалникот Горан Трајковски. И секако тука е една господја која што на вистина се потруди да се тоа се реализира, ве молам еден аплоз за Даниела Такева. Една искрена благодарност сакаме да упатиме и до човекот кој што секогаш не излегува од пресред, секогаш ни помага и на вистина несемично се вклучува во себе. Тоа е директорот на Центарот за култура. Господарот на тоа е. My way, and yes, there were times.
and more, much more than this.